Не давај ме никому. Не сум јас за било кој. Не може секој со мене. Не знае секој со мене. Другите ко хиени душата ќе ми ја раскинат. Не прави сама да си заминам. Не терај ме в ѕидини да се затворам. Па да не можеш веќе никогаш ликот да ми го видиш. Оној лик, вистинскиот, што само тебе ти го покажав. Не давај ме. Јас само твоја сум. Твоја сум се родила. Сум се родила, само тебе да ти припаѓам. Лина Димовска. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Благодарам за оваа прекрасна најава со мојата поезија. Ова е така. И ви благодарам за поканата. Благодариме и ние. Ова е песна од твојата прва книга Љубовни писма за еден прилепчанец. Но нашиот повод за овој разговор е тоа што ти се најде на листата на предлозите за 13 величествени акција, односно настан кој го организира Радио Пела за избор на медиумски највлијателните личности во градот. Прв пат годинава, освен 13 величествени, има категорија на предлози за 5 величествени, а една од тие 5 млади величествени е и нашата Лина Димовска. Што значи ова што се за тебе, ова што се најде на оваа листа? Најпрво кога ја видов листата, се изненадив, ја видов доцна на вечер, скролајки на мојот телефон. Се почувствував многу радосно, среќно и задоволно, затоа што оваа номинација доаѓа од мојот роден град, доаѓа од радио во мојот роден град и можам да кажам дека самата номинација ми носи неизмерно задоволство и среќа. Па ќе видиме како ќе се одвиваат резултатите понатаму, бидејќи гласањето е во тек. Не случај, дали следиш како се Да, следам. Мислам дека проверував утринава. Добро. Да, од тие 5 млади величенствени пред мене актерот Илија Волчевски, после него сум јас, а после нас има уште неколку млади прилепчани. Значи, нека овој разговор во нашата програма Радио што се гледа биде повод за оние што не слушаат и не гледаат да ја посетат страницата radiopela.mk, да отидат во полето избираме 13 величествени и гласајте за Лина Димовска или за оние за кои сметате дека треба да го дадете вашиот глас. Само секој има право на еден глас, нели, да даде, што мислам дека е фер, за да не се прават нели оние еден да гласа 100 пати, па да има неточни и невалидни податоци, но не случајно доаѓа ова номинација од Радио Пела, затоа што со твојата книжевна активност низ годините, но особено годинава некако остави впечаток со својата најнова книга, и тоа книга за деца. Ајде раскажи ми малку како настана Мачорот Тане. Мачорот Тане, само што ја гледам вака книгата и корицата се радувам. Мачорот Тане, покрај што е моја детска книга и мој мачор, го чувам дома во домашни услови и инспирацијата е тој, сите сплетки, незгоди, бели што ги прави низ дома, одлучив да ги искористам како инспирација и да создадам една книга за децата. Покрај Мачорот Тане во книгата се појавуваат пријатели мачки на Тане, детето Калин кој е одговорно и го чува Тане и мислам дека од трите мои досега издадени книги, книгата за Мачорот Тане ми носи некако најголемо задоволство, затоа што од друга страна и оние кои ја читаат, кои ги примаат пораките од книгата, се радосни, се радуваат кога ќе видат дека станува збор за некое маче, љубопитни се, постојано нешто прашуваат. И мислам дека децата се многу поотворени читатели од возрастните. Возрастните како да сакаат да ги задржат за себе впечатоците, а децата како да чекаат нешто да прашаат, да споделат. Така. Прва книга за деца ти е, а некако веќе луѓето кога ќе се спомне твоето име те поврзуваат со неа. Знаејќи те од многу веќе одамна, мислам дека со претходниве твои книги не се случи толку твоето име да се поврзува со некоја од твоите книги,
Што мислиш на што се должи и дали очекуваше со оглед на тоа што ова е прва твоја книга за деца? Мислам дека не очекував, а реакцијата сметам дека се должи и на мојата енергија вложена во книгата и на енергијата на илустраторката Калиопи, затоа што низ книгата има прекрасни илустрации кои што му одговараат на децата, му се интересни, му се смешни, прашуваат, бараат да видат уште повеќе слики. И на целиот ангажман околу книгата, затоа што самата книга беше многу добро испромовирана, пред се во Прилеп. Покрај промоцијата имавме и неколку други промоции, имавме промоција во бутикот Облаче, настан на кој што можеа да дојдат дечиња да слушнат раскази за Мачорот Тане, да си купат книга, беше промовирана во неколку основни училишта во градот и се поклопи периодот на промоција да се случува пред Нова година, па така многу од децата ја добија Мачорот Тане како новогодишен подарок од родителите. Навистина тие промоции предизвикаа голем интерес, особено што не се очекува да се видат толку многу луѓе, а твоите промоции и на претходните книги, особено на претходната книга, значи навистина тоа некако покажа колку едноставно прилепската читателска публика ти оддава почит како на автор. И затоа не случајно, како што реков, доаѓа ова заслужена номинација. Лина, што може да очекуваме со оглед на тоа што имаше навистина плодна 2024? Што е план за твојата книжевна лабораторија во 2025? Во 2025 се надевам на уште неколку промоции низ прилепските училишта на Мачорот Тане. Ги организираме како работилници на кои што најчесто се чита некој расказ, па децата одговараат на прашања, се запознаваат со ликовите во книгата. Се надевам дека кон крајот на годината е можно да излезе уште една книга за деца на која работам во моментот. Дали Лина гласаше и дали има фаворити во 13 величествени? Односно фаворит, бидејќи еден глас може да се даде. Гласа во првата категорија 13 величествени за Филип Николовски. Така. Нашиот млад талентиран пејач и мислам дека треба да се најде во таа група, затоа што и тој имаше доста успешна година, пееше на концертот од Меморија. Мислам дека издаде прекрасна песна Само за добро да е. Да, што ми се допаѓа и ја отпеа, значи ја сними и Меморија, што е навистина голем успех и за него, но и за градот. И токму тоа е целта и поттикот на некој начин на Радио Пела да ги промовира и да ги представи на вистина оние луѓе што прават да се збогати и културниот и уметничкиот, но и спортскиот и економскиот живот во нашиот град. А ти благодариме, ти посакуваме среќа и се гледаме на доделувањето на 13 величествени, а вам почитувани гледачи и слушатели, ве подсетуваме да го посетите порталот radiopela.mk, да гласате и да го избереме заеднички највеличествениот. Останете со радио што се гледа се до 13 часот.